Toyota Aygo X е првиот автомобил во најмалиот сегмент во Европа кој нуди самополнички хибрид. Отфрлен е стариот 1-литарски трицилиндарски бензински мотор и на негово место ставен е 1,5-литарски бензинец впарен со електричен мотор кои произведуваат 116 коњски сили. Уште поважно, емисиите на СО2 се намалени на 86 грама по километар, што е најниска вредност меѓу автомобилите кои не се со приклучен хибриден систем. Вградувањето на новиот мотор беше овозможено благодарение на растегнувањето на предниот дел за 76 милиметри, зголемувајќи ја вкупната должина на 3776 милиметри на старото меѓуоскино растојание. Визуелно, Aygo X се издвојува од својот претходник благодарение на неговото поостро лице. На крај, но не и најмалку важно, Aygo X станува најновиот модел што ја добива значката GR Sport. Сепак, оваа верзија не носи дополнителна моќност во однос на стандардниот хибрид, но има посебно подесени амортизери и спирални пружини, заедно со поостра реакција на електричниот сервоволан, што резултира со повозбудливо искуство при возењето. Лансирањето на европскиот пазар на фејслифтираната Aygo X е закажано кон крајот на годинава.